И що се случи вчера, разкажи ни сега. На 19 часот ја се вратив од град према Сингилич и стигнав на автокомата према Сингилич, големи врнежи. Стигнав на Рома Каскелевич на мојата улица кај што живеам, што ти видиме дождот не утепа. Едва и стигнав дома и си влегов внатре да си видам фамилијата, си качев горе на спрат. И водата ми влезе до куќа, ломен напред на улица, 3 метри вода може имаше. И што ќе видиш? Катастрофа не видена ова 35 години сум направил, никога катастрофа не сум видел звак. И внатре дома куќата ми е лом, колата ми е однесена, се од што има, се ми е однесена. Кај комшиите катастрофи, има и жртвени Сингилиц. Материална оштета, катастрофа не се знае, ептен големи катастрофи. Кај комшиите овде, карши мене што живее, тој е еден стар човек, 3 сати у вода, сами пливал едва и внукот го спасел. Катастрофа е. Кај комшиите вода имаше големи. Води као езера. Езера не виден ова беше. Тоа е, што им... Среќа што имам, немаме жртви на наша страна, али има, у селото има многу жртви. Па, према информациите што се во селските информации, од 15 до 20 жртви се збори дека има.